За време на земјотресот, што се случи на 26-63 година, имав само 27 години. Многу беше потресно, многу жално. Од секоја страна викање. Јас доаѓав практично точно после 1 сат од кога се случи земјотресот, а патував од Јагуновци. Тоа е кај фабриката Југохром за Скопје, а работев во Охрид. Точно во 6:20 бев во Скопје. Што човек да види? Цело беше во пепел. Луѓе од секоја страна бараат помош. А спонтано, луѓе кои поминуваа несебично помагаа секаде каде што имаше потреба. Јас бев воодушевен од нивниот однос. Така да речем, не беше некоја организирана група, затоа што беше многу од почеток и се уште луѓето не може да се снајдат на кој начин да помагаат. Али спонтано одевме секаде кај што имаше потреба. Не само ние од група кој што патуваме со возот, туку и кој дојдоме во Скопје, беше се на нозе да помогнат. Неверојатно нешто, мислим, колку луѓето сака да помогнат во такви моменти. На плошадот кој отидеме, точно пред камениот мост, значи, десно од него беше, точно не се сеќавам дали беше тоа Југобанка или Народна банка, тотално смачкана до крај. Ништо од неја немаше, само едно горе, на горниот дел, испукана плоча, за да може само да влезе човек. И друго ништо. И ние, бидејќи одевме од рушевина до рушевина, најинтересно беше во овие две случаи. Значи, на таа Југобанка или Народна банка, не можам точно се сетам, на врвот само, викам, имаше на испукана бетонска плоча и се слуша на плачење на дете. И групата што бевме за помош, а тоа беа многу групи, имаше многу луѓе помагаа, значи немаше човек кој што не сакаше да помогне. И сите повредени ги носеме во градска болница, мислим со помош на тие медицински коли, и беа пред тоа паркче сите повредени им дават прва помош на луѓето од лекарите, мислим што беа така. А ние, кој слушнаме плачот на детето, бидејќи на вистина немаше кај се качи, што точно по рушевина се качуваме горе и гледаме отворот, викам, може би колку човек да влезе внатре, за да помогне детето. И колегите и јас заедно го прифативме момчето, го изадеме живо и здраво од таква рушевина. Од тука се упатиме кон хотел Македонија, кој што реков дека премалку. Тоа не личеше дека имало хотел, туку една голем рит на рушевини. И луѓето сака да помагаат, бидејќи ние се уште немаме алати, така со рака, ако може тргнеше ништо, и од врвот, а тоа беше поприлично високо до овој хотел што падна, од врвот на рушевината излегува жена здрава и жива од пепелот. И стварно сите бевме толку радосни, такво плескање, удраме на жената дека е жива, многу големи радосни причини. Особена радост ми причинува кога гледам дека луѓето сака да се помогне на луѓето. И не треба да човек да биде себичен. Мене ми се случувало и други случаи, не само за земјотресот. Јас сум спасувал и кои се давеле луѓе, деца сум спасил. Сум спасувал и во фабрика човек кој што веќе бил затруен и никој не сака да рече под прилика, дека ќе се плаши некој. Секој пат сум бил за помош на луѓето и препорачувам на секој што може да помогне, апсолутно треба да помогне, да не гледа како некој, да речеме, се наоѓа во некоја незгодна ситуација, да нема помогнеш. Тоа стварно. Тоа многу зависи од родителите, како ќе се однесуваат и децата.
Воспитувањето се состои во тоа што они гледаат, практично најдобро воспитување гледа ти што правиш, зашто мене ми се случило заедно со мојата фамилија. Имаше една собраќајка негде таму кај Велес. На времето, може пред 40 години, никој нас не ни каже што е, како ние застанаме веднаш и јас лично луѓето ги спасував. Овој деца ме гледа, не може да биде подобар пример од тоа како треба да биде солидарен човек и зашто го прави тоа.